Пред македонското дерби во Лигата на шампионите меѓу Металурки Варда разговараме со репрезентативец од Столе Стоилов. Твоје очекување од овој натпревар и колку очекуваш да е поинаку од оние решавачки мечеви во Лигата, во ово домашното првенство? Па не очекувам да е поинаков. Сите утакмици до сега со Металург биле слични, многу борба, малку ракомет, до последен здив игра борба. Тоа е тоа, мислам дека ќе бидат исти како и првенствените и натпреварите за купот. Два меча во десетина дена според многумина решавачки за тоа трето, четврто место. Се појавуваат и спекулации дека двата тима би биле задоволни со по домашна победа. Па, твој коментар? Така е, ама тешко да биде така. Мислам, ние сме лјути ривали, не верувам дека ќе има нешто такво. Не верувам дека било кој би се задоволил со само една победа. Твој коментар за противникот на Металург, која е најсилната страна, нешто што сигурно ќе гледате да го забрете? Па, одбраната и расположен Станич, мислам дека тоа е. Сме имали ние многу утакмици со нив во нападот, колку толку знаеме. Мислам се знаат екипите какви се што се, но тие нјанси ќе одлучуваат за победникот. Очекуваш ли голем број на комити над преворот? Металург важи за домакин, но се знае дека комити се мобилизираат да земат ризници. Да, ја разбрав дека има доста комити, инака 500-600. Мислам дека е тоа доволен број за гостински терен.